Пандемијата ги одвои децата од школските клупи, па нивното образование се сведе на виртуелен свет во кој не секое дете имаше можност да влезе. Ваквата ситуација го истакна Борче Стаменов како херој во нивните очи, кој преку иницијативата Донирај компјутер не дозволи неколку илјади деца да останат одсечени од наставата. 6 години Борче од ова место го создава своето хумано дело. Преку 1300 семејства добија можност да ги образуваат своите деца, чија насмевка и среќа се неговиот единствен мотив секој утро да дојде во работилницата и да ја продолжи битката со нечијата социјално ранлива состојба. Стаменов вели дека се одлучил на овој чекор откако во јавноста се појавија стори од разни краеви на земјата во кои сиромашни семејства немаа можност да им купат компјутер на своите дечиња. Мотивот е да се помогне на тие социјално загрозени семејства кои што нели сами не можат да си купат компјутер, и на тој начин и на нивните деца им даваме еднаква шанса за квалитетно и добро образование како и на нивните врзници. А неговото хумано дело токму во пандемискиот период добило посебна цел. Кога почна пандемијата, тоа беше права експлозија, значи со барање на компјутери, буквално секојдневно бевме преплавени со такви пораки на од родители кои што имаат потреба од компјутер, не можат да го набават. Не очекува ништо за возврат, само потврда дека донацијата е добиена, но често знаат да допрат до него оние на кои им подал рака, му испраќаат честитки, децата му пишуваат песнички, па дури и го цртаат како дел од нивното семејство, но најголем впечаток му оставила вратената донација. Пративме компјутер, да речеме, пред 6 месеци и после некое време се јавија за да го вратат. Уствари нив некој им купил од роднините нов компјутер и нели тоа е исто како, мислам, цела суштина на донери компјутер ја имавме во една реченица, го враќаме компјутер за тоа што сакаме да усредиш некој друго семејство. Стаменов и во новата 2022 година продолжува со својата хумана мисија, подготвува изненадување за божичните празници. Целта ни е да на некој начин и на тие родители што на тие дечиња малци им ги олесниме празници, да им симнеме еден товар од грбот, на некој начин ете се обезбедили со компјутер, бареме едно гајле тргнале настана. Борче Стаменов првата донација ја направил уште во 2016 година, откако мајка побарала стар компјутер за своите три деца и од тогаш вели бил сигурен дека иницијативата е негов повик. Денес обезбедува донации ширум земјата, а за него се слушна и надвор од границите. Вели ќе продолжи се додека не остане ниту едно дете без компјутер, а се надева дека во некоја од донациите лежи идниот Илон Маск поради сличноста на приказната.